Почитувани гледачи, добар ден, добра вечер, добре дојдовте во уште едно ново издание на Пом Погодок. Сезона број 9, емисија број 70 од оваа 9-та сезона. Овој пат, овој петок, нели, интервју, јас сум вашиот домаќин Игор Александрович. И како што навикнавме, нели, по редослед некој на емисијата, односно работната недела, почнува и завршува со Пом Погодок. Емисијава, верувам, малце ќе раздрма, предпоставувам, спортската јавност, од причина што гостинот кој го имам денеска не ни гостувал во Полн Погодок 7 месеци. Меѓутоа, пред да преминам на гостинот, сакам да се извинам на спортските федерации, спортските настани пред се, кои во овој момент, викендот, нели, викендашки, идеме со најави, со анализи околу спортските борилишта. За таа работа и за тоа во понеделник ќе разговараме, односно, нели, кога ќе завршат сите тие завршници на куп, последно коло во прва и втора лига фудбал. Треба да почне финалето во кошаркарската лига и така натаму, нели, во поглед на сите спортски настани кои се случуваат низ Македонија. Емисијава ќе почнам со првен директни прашања кога ќе го најавам гостинот, а ќе си дозволам да го најавам бидејќи пред да преминам на дневниот ред на прашања, ќе покажеме зошто Полн Погодок е еднаков и правичен за сите. Без оглед Полн Погодок со кого пие кафе и со кого се дружи, меѓутоа кога е во прашање спортот, тука не смее да има попуштања кон никого. Мојот денешен и вечерашен гостин, Александар Маленко, после 7 месеци, да ве најавам како веде кандидат или веде председател на Македонскиот Олимписки комитет, затоа што ми се чини дека останавте сам со кандидатурата. Ќе ве замолам, може ли кратко и концизно, бидејќи имам уште 2 до 3 директни прашања кон вас, кои сакам јавноста да ги чуе. Добро вечер на цела македонска јавност, на Националната ТВ Сонце, на емисија Полн Погодок, вас како водител и целокупниот технички персонал во вашата подготвена емисија. Благодарам што после 7 месеци ми дадовте можност, еве, после ваков ден, после вакви случувања. Добро. Најавата, кандидатурата, останав сам, да. Што значи останавте сам со кандидатурата? Тоа значи дека нелегално одржано собрание кое е неважечки поништено од страна на државата и во рамките на судските постапки не може да биде релевантно ни за Македонски олимписки комитет, ни за, нели, ќе ве прекинам тука, нашите конститутивни членки на Македонскиот олимписки комитет, како што, нели, почитуваме закони и прописи во државата, почитуваме правила и по олимписка правила во делот за олимпискиот спорт. Дали сум сам останат или сум, не знам како што рековте, останат сум самка со кандидатура која што била јавно објавена, а тоа воредно собрание за кое, нели, останува, или ова другото кое било нелегално, остануваат во минатото. Пред да преминам на дневниот ред на прашања, би сакал да ве прашам, имате ли договор со Данил Димевски? Се гледате ли? Имате ли понуди да се видите со Данил Димевски? Многу ме интересира вака лично, новинарски, сметам дека легитимно ве прашувам. Најлегитимно, без никакво проблеми. Тука да е господинот Димевски, може да потврди од негова страна. Значи, нити сме, како ви го памтам прашањето, амнезија немам. Добра. Нити сме имале директни разговори, нити сме имале тајни средби. Добра. Нити сме имале пазарења. А легитимно ќе одговорам, не со Данијел Димевски, тоа мислам дека и кај вас во емисија пред неколку, пред 2 години сум кажал и со ѓаволот, ќе седнам да разговарам во име на спорт. Добра. Доколку се работи за национален интерес, но исклучиво согласно закон, правила, прописи, статут, меѓународни правила, повелба и во интерес на целокупниот македонски спорт. Не, уште еднаш потврдувам, никаков контакт, ни во живо, ни на телефон сме немали. Да појасниме за сите кои се бават со спортот пливање, вашиот матичен спорт. Да. Кој е председател на Пливачка федерација на Македонија? Согласно правосилна извршна судска пресуда од Виши управен суд, добиена на 26.10. 26.9. правосилна, 26.10. Председател е Александар Маленко.
До каде сме со извршната? Извршната правосилна пресуда општо нормативно правно е спроведена после 47-8 дена и за жал малкумина не само во водените спортови или во пливањето, како што нагласивте, како една од трите основни базични олимписки спортови, не само што не се почитува, напротив, има, ги викаме ние, спортски со спортски речник, спортски тегнења и узурпации во нечие име, со нечии лични интереси, јас за своите соработници, во него има од управен одбор, кој што биле официјални, и генералниот секретар, и стручниот штаб од чело на селектор, значи сум оставил сето она да го сработиме согласно закон, прописи, согласно статут, и сме го дали на увид во државата, сме го известили и Македонскиот олимписки комитет, сите меѓународни институции, но повторно нагласувам, најмалку од се е потребно недоразбирање и спинување на вистината, затоа што на почетокот вие со директно прашање како спортски новинар, сосема легитимно. Добро. И ми се допаѓа тоа затоа што слушаме разноразни до денес, нели? Ајде да кажеме, рекла казала низ кулоари дека јас сум се пазарел или договарал. Не, велам. Мене ме интересираше вас, лично, па ве прашувам јавно. Слушна, ле? Или ваше, да, и легитимно е, браво што сте ме прашале. Затоа го реков од старт. Многу едноставно. Значи, исто и во пливање и во пливачка федерација. Најмалку од се дали сметаш или му се допаѓаш на некој, се работи за правила, закон, прописи, како во секоја професија или секој сектор, кој што мора да се почитуваат од сите. Најмалку од се што треба да гледаме дали се сакаме. И затоа уште еднаш велам, кога рековте, ќе ве најавам како единствен веде кандидат или единствен, ајде извините, веде председател на МОК, има една вистина. Исто тоа е. Тоа е како ја да бидам во случајот веде вршител на должност председател на Олимписки комитет и да ви кажам, не, јас сум и председател на Пливачка федерација. Тоа не може. Не постои. Сакав да ви го кажам. Значи, најмалку од се е потребно дуализам, паралелизам или било што се работи за и во интерес на било која национална Олимписка спортска федерација, Олимписки комитет, раководства и така натака. Да се почитуваме, соработуваме со производ. Легитимно прашање, извршна правосилна пресуда, виш управен суд. Да. По неизино издавање, добивање, дејствување. Така. Спортските институции, да. Она што пишува тамо. Добро. Дали од тој период институциите, да, ви се обратија и ја постапија како што пишува тамо. Затоа, знаете што ве прашувам. Како не, како не. Многу точно рековте, односно и сте констатирале, а тоа е следно. Затоа на почеток реков, воопшто нормативно правно е спроведена од институциите. Добро. По желба или нечија или не, тоа е нивно, но за жал или не, поминале тамо 37-47 дена, ја спровеле, па сето тоа значело да се представам пред институциите, нели, одговорни од областта на спорт или државата и така натака. И сум го сторил тоа нормално, во службена средба, сум се представил, сум отишол со сите документации, плюс од страна на пресудата, правосилна, извршна, која е, нели, неменлива, дури и по моја природна или насилна смрт, е неменлива. Мора да ја спроведите, па после тоа постапувајте, од овие две причини доколку ми се десат, ми се случат. Така да ја спроведија, но конкретно да поентираме следно. Таму стои и право на материјална штета. Тоа ве прашувам. По 27 месеци сето тоа не е спроведено ден денес. Тоа ве прашувам. Да, сето тоа и затоа реков, поминаа повеќе од 6 месеци да се тоа реализира. И на вистина јас оставив многу мал простор да сето тоа до крај биде реализирано согласно пресудата. Не навлегувам во кој период се наоѓаме како држава. Ќе дојдеме и до тоа, да. Нели во моментот. Да, бидејќи има промена, тоа, добро. Не сум инсистирал или не сум
повел некои други постапки од несакани последици. Ви се обраќам сега како председател на Пливачка федерација, да. Бидејќи предходно таа федерација имало буџет, како се действувало, се немало ваучер, немало 20-40, немало ништо, а сте одржали и маратони и секако што треба. Затоа ве прашав материјално. Материјално, правото на материјална штета не е се уште спроведено. Благодарам. Затоа конкретизирав, а во, ако е потребно во бројки или се, најмалку од сега сум ги кажал и ке вас јавно и пред пресудата, односно и во време на правосилност и извршност, кога сум кажал јавно колку е, да, точно е, значи незаконски, уште наш повторувам, и нетранспарентно, и незаконски, и свесно, не се издадени, свесно, добра, на штета, не ни се издадени, пет ваучери, согласно так, пет тоалетката што ја водеше, нели, државата во делот на дополнително субвенционирање, не се издадени, издадени се незаконски ваучери на правни субјекти во пливање без подпис на Централна комисија и председател почитувани критериуми зборувам од страна на водените спортови, добра, на правни субјекти и на индивидуалци во делот на водени спортови, зашто нели впрочем понатака следат процеси кои што истите тие согласно нели вештачења ќе бидат докажани. Важите за писмен човек, познавате право, меѓутоа познавате и спортско право, малкумина не познава, меѓутоа сакаат сите да играат, рекла казала во поглед на документација. Дали спортот ни функционира според три закони? Закон за спорт, кој не се применува, не се почитува и не се действува, особено кога има избор на федерации, олимписки комитети и така натаму. Закон за здружение на граѓани и фондации, кои кога сакаат го користат, кога им одговара. И закон за трговски друштва. Мал пресек, ваш одговор, дали така действуваат, малку или повеќе писмените кои сакаат да ги користат бенефитите од сите три закони. Одлично. Многу едноставно. Добра. Државата решила пред 20 на 25 години. Добра. Да ги уреди со закон, пратите ме добро, невладините организации, така? Добра. Фондации и спортски издруженија, сојузи на времето, така? Да ги стави во еден, во еден закон, легитимно, државата одлучила, и тоа е во делот на, да расчистиме едниот од трите кои рековте, е за како да ги регистрираме, како да се препознаваат. Добро. Ме сватифте, да. Значи најнормално, дали сте клуб, дали сте федерација, дали сте олимписки комитет, или некоја невладина организација, добро, надвор од спортот, исклучиво по една шифра на регистрација, закон за здружение на граѓани и фондации. Добра. И така функционира, функционира ден денес, значи преку, преку 30 години. Исклучиво е тоа за функционирање, значи актот на основање ви е статут. Така е. Сега ме разбирате, актот на основање ви е статут, и дали сте 5 души, 5 клуба, 5 така на така личности, небитно, ви дава да се евидентирате во државата и да се регистрирате. И толку. Така. И толку. Ве пратам. Зошто? Затоа што спортските федерации функционираат, така? Добра. Врз основу на решение Денос спорт последниве 23 и пол години. Добра. Откако државата решила како да ги уреди самите здруженија, или федерации, клубови и така натака од областа на спортот. Како? Преку добивање решение Денос спорт. Кога го имате решението Денос спорт, многу едноставно е. Внатрешно вие повторно велам функционирате како федерации или клубови, викаме по статут. Организацијата внатре вие по статут. Тела и така натака. Така. Меѓутоа функционирате по закон еден и единствен би го рекол за спорт. Добро. Затоа што дејноста која ја бавите е спорт. И дејноста ја издава? Дејноста издава државата, агенцијата, Министерството за спорт, агенцијата за млади спорт, решение Денос спорт. Под прашање. Закон за спорт, а внатрешно функционирате меѓународни правила и прописи, критериуми и така натака со одредени со подзаконски акти и правилници. Се почитува според вас законот за спорт? Ваше во искуство што го? Не, не се почитува и не се почитува обострано. Зошто? Ќе скокнам од прашање, еве на пример, бидејќи сите се фаќаат тие што мислат дека разбират статутот, статутот. Па ќе ве прашам директно. Добро.
подпрашни, колку статути користи МОК? Три. Ратификуван кој? Еден, 2019-та, мислам дека е, да не, не мислам... 2019-та 2019-та во декември. Тој статут се користи според сите овие легитимни закони, значи и закон за спорт, граѓани и фондации, и трговски така друштва. Ве разбирам, да, така се напомни. Пробувам да покажам хаосот на делување. Да, меѓутоа, во статутот на МОК, добро пратите, тогаш за трговски друштва немате. Така е. Е, зато ве вратам. Така е. Не го дојдов до тоа. Имате добро. Таму согласно нели сдружение на граѓани, така е во секој статут. Добро. Член тој, тој, не за МОК, него зборам за сите. Добро. И законот за спорт, зато ме прашавте и реков, точно. Обострано јавно признавам, не. Така. Не се функционира свесно, затоа што вие имате преку, да не кажам, 19 измени во последниве 23 години. Како ни одговара? Затоа реков, кога ќе го погледне вака, нели, камера ме се глупо, огромен е. И сега имаме проблем, кога го гледате, па имате последна измена, која се уредува законот за спорт, пример, викаме за спортски ваучери. Така, така. Ама, да се уредува спортски ваучери без терминологии внатре и критериуми како ќе уредувате. Малце, знаете, затоа реков, свесно законот за спорт се менува по потреба, како што и вие, ама и сите ние мора да признаеме, но никаде не е имплементиран во целост. И по третиот вие велите закон за трговски друштва, таа е таа измена за доведување, пазите добро, на колективните, сега е внимателно, спортови, меѓутоа не за федерациите, него за внатре во федерациите, секое здружение на граѓани, нели кое се бави со спорт, добро. Организационен систем, колективен спорт може да биде регистрирано и од законот за трговски друштва. Сега затоа ви велам, како еден правен субјект, јас така како клуб, не личност, добро, како клуб. Добро. Или федерација, како можам да функционирам, пратете ме добро, затоа ви реков, решението ДНО спорт е од надлежен орган од државата, согласно закон за спорт, така и останатите подзаконски акти кои следат во уредување и функционирање на федерацијата. Така е. Или клубот кој секако ако не ги почитува правилата и по статут произлезени и по правилници и критериуми од федерацијата, сега ме разбирате. Затоа реков еклатантно ќе покушам да разјаснам. Благодарам што ми давате термин. И ви велам, вие ми велите, не вие, него велиме, еве повели решение ДНО спорт, функционираш по закон за спорт и по законски акти од законот за спорт произлезени во самата матична федерација надлежна за тој олимписки спорт кој ви функционират. И јас ви, нели како клуб, велам супер добра, на мене држава, јас функционирам по закон за трговски друштва и јас можам... Точно. Ме разбирате. И сега... Да направим една шопска салата тука додека сега, збориме со закони. Ама, пратите ме, ама вели агенција, мислам агенцијата, министерството вели, ама мене тоа не ме интересира, функционира си таму, имаш министерство за финансии, управа за приходи, Периси прикажува си данок на додадена вредност, комерцијална, фискални, нефискални, каса прими, не каса прими. Зашто ти си правен субјект кој сме ти дали можност да се пререгистрираш. Но, кога еднаш ви напоменав, вие се сеќавате пред неколку 2,5-3 години, колку решенија ДНО спорт има правни субјекти, се сеќавате ли што ви кажав? На 2800. 2600. 2600. И сега се прашувам, ама колку од тие има дупли решенија ДНО спорт? Зашто ве вратив? Закон за спорт ДНО за здружение, трговски друштва исто ово. Имаме многу прашања. Да, ќе морам да ве прекинам на ова, меѓутоа да, и третото е трговски друштва, а не постои во законот за спорт. Еде така. Не постои. Со самата пререгистрација вие едниот субјект го згаснувате. Така е. Благодарам. Постои закон за управување и организација на државните органи. Да. Имавте средби бидејќи нели се спремаше вонредно собрание, да. Паники, па гледавме у јавноста некои формулари од МОК, праќања, па се направи забуна, па нели тоа е посебен, би рекол, начин на фалсификат на организирање на собрание по кривичен законник и така натаму. Меѓутоа, сметате дека Агенцијата за млади и спорт точно знае кои се надлежностите,
сега, предходен, предпредходен, било кој сакате директор, земете го, бидејќи постои закон кој им се надлежностите кои мора да постапуваат и сега овој период покажува дека или не знаат, или не постапувале. Ево, за одредени ситуации. Ве разбирам. Добра. Значи, законот за спорт го применува, имплементира, надзира за имплементација, исклучувајќи надлежниот орган од областта на спорт, во случајот Агенција за млади спорт. Добра. Ово е тој. Така е. И сега вели, а како функционира добра самата организација владина, во закон за функционира врз основа на закон за организација и работа на органите на државна управа. Така? Добра. Еве го тој закон. Тој е јавен и по тој мора да функционирате како е сега одиме самостојни органи на државна управа, член 12. И вели комисија за односи со верски, агенција за млади и спорт. Така е. Пишува. Е сега агенцијата за млади и спорт има внатрешна систематизација на работни места. Така е. Ма таа е систематизација, господин новинар, нека знае јавност. Таа мора да има статут по кој ќе се раководи, ќе делува и ќе ги обаува своите надлежности. Не по систематизација за работни места. Па нели е тоа почетна точка на поставување на спортот? За да се издаде дејно спорт? За да делуваат федерациите. Нормално. Значи, вие е лесно да ми кажете колку сектори имаме. Добро, да, точно. Не, не вие, него викам, нели самиот државен орган. Добро, добро. Може да ми каже, имаме 10 сектори, и да ми ги наброи. Капитални инвестиции, надворешна спортска политика, меѓународни односи и така на така, инспектори, виши инспектори, самостојни инспектори, така е. Совет за спорт, така Советот е. За спорт, кај точно, стои? Точно. Извинете, вака, Советот Совет за спорт, спорт стои? Не. Не. Е, па не може, видите. Во законот го имате Советот за спорт, меѓутоа без никакви обврски. Так. Советот за спорт го бираат... Спомнавме МОК, спомнавме Агенција за млади и спорт. Добре. Познавате спортско право, кратко прашање, да. Краток одговор. Овие два се тука. Да, слободно. Цела маса, да. Нека биде оваа емисија таква ќе биде документирана. Не знам каква ќе биде. Ќе видиме крајот, ќе кажу. Само да не снемаме струја, ми е страф. Може и тоа да се случи, бидејќи па, се има случајно во пом погода. Ве пред да снема струја, кажете да изгасам светло. Легитимно, каде се чувствувате посилен кога би можеле да обавувате спортска функција? Како министер за спорт, односно во Агенцијата за млади и спорт, бидејќи тамо треба да се постават работи на делување на работа, или како председател на Македонски олимписки комитет? Бидејќи завршивме со дискредитациите за пливачка федерација, нели како председател, сега јас легитимно ве прашувам како спортско право, каде вие се чувствувате посилен или каде можете повеќе да се дадете себе си? Знаете, кога би се поставило систем? Добра. Значи не е да не заобиколувам, најмалку да, да, се. Да, искрено. Посилен не за да ширам сила. Не. Посилен мислам да ширам сила или самоволие. Мислам сила на развој. Не, јас ве разбирам. Или самоволие, напротив. Дека јас сум се нудел, да не е тоа проблем, јас се нудам ден денес. Така. Јас немам комплекси, се нудам ден денес. Добро. Се нудам на државата, се нудам на своите колеги, односно се нудам на македонскиот олимписки спорт. Знаете, затоа што прво, основно кај нас треба да разграничиме што е спорт. Затоа што се меша комплет. Нели? Се меша ми со да, рекреација и врвен спорт. Па имате рекреација, ориентација, полурекреација, полуаматерски, полиструктурни, поливакви, да. Не знам, политакви, поли има на салама. Малку да се насмееме на шегуваме. Имаше играч во Милан, поли. И поли, да. Деветка, да. Значи, каде? Јас сум се насочил и во делот, целта, или како сакате, нели, сите... треба да има животна цел, односно таргетирана цел и да одите по тој пат. Добра. Со сите нели камчиња или карпи кои што ќе ги очекувате или ќе ви ги ставаат. Каде? Додека не остварите. Па на самата патека... Агенција за млади и спорт, Македонски олимписки комитет. Генерално, дефинитивно во овој момент Македонски олимписки комитет. Ако ми кажевте Агенција за млади и спорт, ќе ви речев да го скинете сертификатот од IOC. Пробав провокативно прашање да ви поставам. Дефинитивно, не дека ако јас повторно нагласувам побара од мене од некој. Така. Не ми треба таа функција, побара совет.
побара партнерство. Имаме потреба визија. За да се постави спортот, не дека вас ви треба функција. Е, сега е проблем што многу разбирате во одредени ситуации, ќе дојдеме до тоа. А, се извинувам што нели некако во ваше име, меѓутоа многумина велеа дека во спортот нема да има правда, нема ништо да биде. А, на спортот му е пресудено, се делува вака и така. Сите шепотат, никој не делува. Кога презема некој ризик, добро. Сите ја слушам за некакви скриени подршки, само ова нека се случи, ова нека се... Меѓутоа, од шепот кој го најавивме тука во пом погодок, да. Со извршната пресуда, да. Дека спортот има нешто се случува во основното јавно обвинителство, добро. По најновите, нели, 884/24, спортот заврши во основен кривичен суд. На тема моментално спортски ваучери, ве прашувам кратко, какво е вашето мислење, дали е срамно или не е срамно да спортот ни заврши тамо? Сеја малку болно. Знаете, 20 години на спортот му е пресудено да функционира без систем, без критериуми, без стратегија. Му било пресудено на македонскиот спорт. Добра. Без никакви развојни, сериозни спортски стратегии. Току било сето тоа лепено, сечено. Монтирано. Монтирано по желба, по желба, по мандат или по разноразен правно бизнис. Правно не постоело, ама викам правно бизнис политички договор. Добра. И затоа се е поврзано со нефункционирање и непознавање, односно најмалку од се имплементација на професионализам. Добра. Професионален човечки кадар. И затоа е до таму, докаде што е, како што рековте, 884/24, започна 23.2.2023. Така. Започнат, односно пријавено. Затоа реков годините е опасно. Колку е болно или срамно, да, така, точно ве разбрав. Во овој момент, од пред колку таму, 15 дена, 10 дена и официјално, нели, како што да. Рековте, ни срамно. Тоа е и повеќе од болно, и повеќе од срамно за секој еден човечко битие кое се занимава професионално со спорт. Добро. Каде тоа и кога, нели, ќе заврши? Мора да има крај, еднаш. Не, не, дефинитивно почнало и ќе има крај, затоа так. Јас ви го реков. Так. Но јас го наговестував и вие се сеќавам од ваши извори, си го кажавте она што го кажавте со полно легитимно право кој емисија, телевизија и вие како новинар. Добра. Јас не сум демантирал, ако се сеќавате, ништо. Напротив, сум кјутел, мислам, не демантирал, затоа што сето тоа што сте го кажале било вистина. Добра. И, впрочем, и кога сте ме прашале, сум ја кажал вистината и само вистината, која што и преовлада за да дојде до крај. Видите, вистината е како Шило, викаше еден. Добро, поранешен премиер. Човек. Добро, јас ќе кажам поранешен премиер, никога друга. И јас ќе кажам поранешен премиер. Е сега таа вистина како Шило во македонскиот спорт излезе на површина од која нема назад. Сите ние треба да сме свесни дека по отпочнување на нова, да речам, функционирање на политички систем во државата. Добро. Затоа го реков политички, парламентарен. Добро. Со нова власт, институционално имаме нов председател на држава. Добро. Тоа што значи има ли шанса? Сакав да ви кажам добро. Дека сите извинам. Тие, не, не, согледувајки и поставувајки човечки кадри во делот на област спорт, повторувам, ќе многу зависи иднината на целокупниот македонски спорт, затоа што како што е досега, досега сме на основен кривичен суд. Да. И не е само она, не јас велам не е само, таму има еден, нели, моментално предмет. Јас сум цврсто убеден и верувам и ќе барам од новите, би рекол, личности, да, да, справедувачи. Во справедувачи на државната така? Политика,
да отпочне, да барам, мото ми е легитимно право, врз основа на докази и така натака, добро. Не отстапувам од нови пријави, нови кривични пријави со факти и докази кои ќе останат институциите во државата, така, судот, обвинителството, МВР, мислам, добра, сектори, да тоа не застане додека последниот инволвиран не одговара, тоа јас го ветувам. Добра. Ја велам, нема да остане на ова што е сега само во основен кривичен суд. Кажавте и пречиси по месеци. И пак кажувам дека ќе продолжи и додека секој еден поединец не одговара пред институциите на државата. И има забрана до животна забавење со спорт заради сериозни повреди на спорт. Зла, повреди, лажни вредности, протежирање и така натака и така натака. Имам, немам истрпено една третина од тоа што сакам да ве прашам, меѓутоа сега овие две работи ќе ги спојам во едно. Значи, многу федерации те бараат решение, те бараат спас, те сакаат подобар спорт и така натаму. Сведоци сме на дека имало секогаш многу политика и пазар, тоа не можеме да го скриеме веќе. И многу бараат единство до спорт. Меѓутоа, сега на 6.2. имаме вонредно, пазете, бараат, вонредно собрание најавено за МОК, дали во паника или не, праќање дописи по медиуми, формулари, попунете. Зашто сакате и се случува собрание на МОК на 8.2. И се исти во вие бараат единство, ако не се појават на тоа собрание, нели, имаме некоја ситуација каде што стварно некој сака единство. Меѓутоа, колку тоа е да изгледаше хировито или лошо собрание последното, последните две се најкатастрофални, каде што е инволвиран Даниел Димевски, а не, прашањето ми е како до единство во спорт, бидејќи го немаме, освен трговија, пазар, седнување во скут, дај ми пари, дај ми проекти и све е добро. Не е битно врвниот спорт. Пак ќе одиме на широко. Добро. Не знам дали ќе одиме на широко, гледајте да бидете да, пократки. Пократко, ве разбирам. Да, добро. Благодарам. Добро, нема проблем. Видите, сега вие велите, некои сакаат единство, така? Така е. Некои играат двосмислено, тро, полиструктурно или така натака. Така воре... е, жива вистина. Да. Ама така е, господин новинар, 20 години. Нема лага. Добро. Зошто? Затоа што од моментот од како е одлучено, пак ќе го нагласам, со законот за децентрализација. Добро. Нели, и тука имате проблем. Законот за децентрализација не ги зема одредбите од областта спорт. Добро. Ме разбирате? Значи, да, не се превземени одредбите од законот за спорт и врз основа на организација и работа на органите од државната имате и на локална самоуправа. Па зошто постои? Сега ме сваѓате? Значи, затоа го напоменав. Одо, вие имате Деноспорт. Деноспорт немате само, да не сум разбран погрешно, само репрезентации или само федерации. Имате правни субјекти, така? Добро. Кои се во рамките на некоја локална самоуправа. Тоа, некои спортисти, клубови, така, добро, живеат. Добро, Месара може да добие Деноспорт? Не, не може. Ма така, така излегува. Так. И сега, затоа ви го реков. Какво единство, кога, е, вака, согласно последниве 7 години, добра. Кој излегол официјално, конкретно на пресконференција и да каже не законот за спорт не се имплементира, не важат подзаконски акти, нема буџет. Знаете, затоа што сите функционираат на проект. Добра. Ама проектот го создал Агенцијата за млади и спорт свесно. Вие немате решение за, решение за користење на буџетски средства. Вие имате проект 20, проект 40 програма. Домашна, меѓународна. Имате 3 до 4 врсти на стипендии, имате награди и спортист на година и 8 септемвриска измислени, затоа што немате сериозни критериуми, повторно реков, треба внимателно да се следи кои зборови ги користам, врз основа на што. И кога имате еден општо прифатен хаос, добро, имате затоа што немате систем и имплементација на членовиот закон, имплементација на подзаконски акти во целост. Значи, свесно е тој создаден хаос, а да се бара јавно, ние сме за единство, хомогеност. Какво е единство и хомогеност, кога од стар знаевме дека ваучерите се трули? Освен лицето Александар Маленко како председател на федерација, кој издегол друг јавно? Никој. Така? Никој.
генерално не е тоа за фалење, затоа реков кој излегол. Одма, веднаш. Јас сум реагирал при создавањето на самите спортски ваучери и припремата, кога бевме викнати сите во, нели, како федерации, клубот на пратеници. Така, и таму постои, ако постои записник, ќе видиме кој учествувал, кој прашал, кој кажал и кој рекол, кој што ветил и кој што не направил да биде во законска рамка. Не може вие да одите со посебна измена во законот за спорт, како ќе ви текне секоја година. Врз основу на што сте го правеле тоа и така натака и така натака. А ваучерите стоеле некогаш во џеп? Например, имаше, да. Има, така. Само ти ја прашам да или не. Стојат, добра. Веројатно уште ако не е скинат уште стојат во џеп. Да. Да. Добра. За да биде поясно. Инициатива и инициативниот од. Да, да, да. Декларативно. Саркастично ме прашав дали во џеп има ваучери, може ли да бидат, па да вика тука ми е ваучерот, ужива и ќе средиме, ме разбирате. За кратко, да, во понеделник. За да биде појасно, иницијатива, односно иницијативен одбор. Добро. За нели кој се уште постои, вие на 6.2. кога тоа вонредно собрание не се одржи и не се случи, тој иницијативен одбор се уште постои. Кажавте и на 6.2, меѓутоа и тезата на 8.2, можам да ви ја потврдам дека ќе одите до крај за да има вонредно собрание. На што поточно мислевте? Кратко, генерално, е, да. Ве навраќам да. Нали, на изјавата од 6.2. Да, да. Добро? Вие и вашите колеги кои што бевте во самата сала, така. Конгресна. Добро, одредени спинуваат дека сте ги нападнале новинарите. Најлесно е да се дискредитира Александар Малинко. Точно. Видите, вие и вашите реков колеги, значи од национални медиуми, новинари. Добро. Ако се сеќавате, имаше едно околу 40 на минути чекање. Имаше, да. Нема тука зашто, нели? Нели во моментот кога делумно некои од иницијативниот одбор од нас не е се повлековме приветувањето него се одлучивме да сепак и јавноста и преку сите вас кои дојдовте кои не испочитувавте на нас спортистите така членови на иницијативниот одбор, представници на Олимписките спортски федерации, спортски работници, самостојни делегати, излегов, таа одлука беше добра. Донесена. Излегов испочитував со обраќање до сите вас, до цела македонска јавност, со благодарност и со зборовите, како што напоменавте, вонредното собрание на 6.2. денес, вечерва, не успеа. Имаше собрание на 8.2. И ви кажав дека ова нели, е пораз на целокупниот македонски спорт така. За така наречено, декларативно до сега кажувано, добра. Единство, закон, заедно, по-добро утре, вчера, завчера, викендов, велик ден, лани, Божик. Добра. Не сакам и нема да дозволам на ничие ниво да паѓам со дискредитации од тој тип во делот на дека сум ги навредил, нели како беше новинарите. Така. Вие погледавте комплетно снимката од мојата изјава и целокупната македонска јавност и каде што јас јавно реагирав на дотичниот портал. Да, не би, спортски... да не им правиме реклама. Ама не и вие да сакате, јас нема да го напоменам затоа што не вреди. Да. Затоа што такви пилот проекти на нечии организации беше ли од оваа перспектива нема да, сега да дозволам. Јас го кажав, одам до крај. Да. И сакам сите искрени спортски работници и представници на федерации и заслужни спортисти врвни застанат до мене до оваа борба и истераме до крај. По цена и на мој живот, јас реков, ќе одам до крај. Тоа не е патологија, тоа е цел. Патологија е да лажеш јавно, клеветиш, дискредитираш или манипулираш јавност од принцип на функција државна или спортска, во областта спорт, дека се е легално, се е розево и сме една од најголемите спортски светски велесили, а да протежираш рекреација, ориентација, полуаматерски спорт и слично,
прикажувајќи ги лажните спортски вредности, заврвен историски успех и слично. Овде имам еден документ кој ми го дадовте, може да се прочита, не мора да се покаже, бидејќи ја овде сум пафтал цело време некаде со документи. Потоа имам уште едно прашање, предодиме со паузата, вели некоја пресуда. Yeah. Јас ќе ве замолам, бидејќи нели од оваа перспектива, yeah. 6. втори и 8. втори, дали беше свикано во паника тоа собрание кое јавноста е во забуна, поништено е, не е поништено, ме разбирате? Може ли да ја искоментирате оваа пресуда? Јас ќе бидам кратоконцизен. Кратоконцизен, значи кога заврши тоа кога го напоменавте. Добра. Собрание на Олимписки комитет на 8-ми, како било? Да. Да кажам дека претходно раководството на Олимписки комитет си дозволи да биде меѓународната спортска јавност и ИОК излажен со мејлови пуштани од Олимписки комитет до сите светски олимписки спортски федерации дека на 6-ти втори нема воренно изборно собрание, туку има работен состанок од нелегитимни представници. Така. Тоа е тежок меѓународен олимписки спортски срам, каде што сите светски федерации се испојавува, не сите, некои до нашите представници така е, на федерации, така е, така е. Со така наречени мелови, закани, дека не смее да се оди, ке ве суспендираме. Јас само на сите, кои што имав прилика и кои што ми се обратија, им реков, се додека вие не вратите назад со дигнитет, интегритет и заштита на Олимписката повелба така. И независност во ваши одлуки, никогаш нема да излезете од тој така наречен пазар на лажни спинувани вести, користејќи официјални функции од страна на нелегитимни лица во Олимписки комитет. Заради тоа, вие една недела предходно се сеќавате, од моја лична страна, сум во дневен вестник така. Објавил предупредување дека е кривично дело учество на нелегално свикано, така наречено годишно изборно собрание. Како можете да имате изборно? Посебен начин за фалсификат. Тоа е посебен начин на фалсификат, член 353. 353. Отказе. Така. И тие ги научивме во спортското право. Не сакајки или сакајки. Се наметнаа самите. Пресудата не е примена два пати од дотичната институција, зашто ќе се погрижам веднаш знабрзо да биде и генерално објавена, меѓутоа се надевам од страна така. И во... Не мора да искоментираме. Не, од страна, како засегната странка, јас сум представник бидејќи, странка. Легитимно право е на Македонскиот Олимписки комитет да ги извести сите федерации олимписки и сакам уште едно да напомена. И агенцијата требаше да извести. Да изреагира, меѓутоа не реагираше орган, за многу работа. Ја не е тоа дискредитација, не е тоа омаловажување. Едноставно е, ако требаше него, да одземе денот спорта, не го знае, така е. Да не, зато реков, нема да полемизирам, се согласувам со вас, само кажувам дека тие документи не се нечива своина. И вие треба да ги проследите до сите оние, ви се допајале или не, ме разбирате, вие мора да ги доставите, односно дајете на увид на јавност. Тоа не го стори ни едниот орган, ни другиот орган. Така. Ме разбирате, требаше да го продолжиме ние сами, за да дојдеме до комплетната вистина. Сима ли сега начин? Дали спортот, федерациите, олимписките федерации имаат визија, иницијативниот одбор за понатамоношно делување и активности како репрезенти на македонскиот спорт? Одговор и потоа одиме со реклами. Дефинитивно дека има иднина доколку се следи еден единствен пат со една единствена насока. Добро. А ако имате, како предмалку ви напоменав, сопки и од разноразни меѓусебни, човечки, бизнис, правно, политички релации со калкулирање на полувистини, испинувани за вистини, дефинитивно ние нема да имаме нов почеток. Затоа ви реков, крајот е заврш, готово е крајот. Крајот со македонскиот спорт е завршена приказна. Не може да викаме сега ваму, таму, ова сме, она сме, не. Ние не сме ништо, зашто немаме здрава основа. Ако ја излезам пред вас и пред цела македонска јавност и кажам, не се секирајте, од утре ќе има 200 милиони евра годишно.
Јас се сеќавам на изјава дека секое мало, секоја сала, секој терен ќе добија кош, па не доби кош. Тоа е изјава од поеден поранешен председател на Кошаркарска федерација, кој се, нели, после тоа стана советник на премиер, па после тоа стана председател на Олимписки комитет. Морав да се надоврзам и да навратам. Да, господин, се надевам, ќе дозволите реклами, бидејќи после имаме еден ексклузивен момент да покажеме на јавноста, а потоа јавноста нека си размислува, а може и Македонскиот Олимписки комитет да размисли, да си размислува во однос на тоа што ќе го покажеме. Не, за дебата многу пати се викнати. Добро, благодарам. Почитувани гледачи, одиме со краток блок на реклами, 3-4 минути, и потоа се враќаме со вториот дел од разговорот со Александар Маленко. Режија, реклами. Втората книга, Само сонцето е постаро од Македонија, од Ѓоргија Ѓорџ Атанасовски, ќе чита. Коментари, соопштенија, реакции, изјави, интервјуа, заложби за одбрана на името и идентитетот, вечниот копнеж кон татковина. Онлайн издание со содржини и вести од сите области од Македонија и од диаспората за афирмација на македонските национални вредности во цел свет, секаде каде што живеат луѓе чија етничка и државна припадност ги поврзува со Македонија. Македонско сонце, 18 години, македонски светски магазин. Македонска империја. Издание на Ѓорѓија Ѓорџ Атанасовски. Дознајте ја вистината за македонската нација. Прочитете повеќе на www.makedonskosonce.com. Телевизија Сонце. Единствена. Македонска. Национална телевизија. За заштита на македонските национални и стратешки интереси. Големиот љубеник во еднината на Македонија. Донатор и голем хуманист. Големиот македонец. Голема љубов кон древните македонски корени. Само сонцето е постаро од Македонија. Ѓорѓија Ѓорџ Атанасовски. Во Се за децата веруваме дека медицинската помош треба да биде достапна на секој граѓанин во секое време. Затоа ние нудиме пристап до доктори и специјалисти без разлика каде се наоѓате. 24 часа во денот. Се за децата. Високо квалификувани доктори. Побрза диагноза и спречување на последици. Внимание за секој пациент. Прецизна терапија. Ние се грижиме за вашето здравје. Се за децата.мк.
мисијата на Ѓорѓија Ѓорџ Атанасовски. Раскажувајте ја вистинската библиска приказна за Македонија. Само сонцето е постаро од Македонија. Почитувани гледачи, по краткиот блок на реклами се враќаме повторно во студиото на ПОМ, на телевизија Сонце, спортска емисија ПОМ Погодок. Ќе преминам на она што е кулминација на оваа емисија. Денес кажив сведок на одредени службени лица, лица кои знаат да го толкуваат моментот, документот и така натаму, и велат дека после таков документ секој би си дал оставка од таква функција, затоа што веќе периодично во ПОМ Погодок велиме дека раководството е не само што нелегитимно собрание, туку не може да носи одлуки, тоа си носи, си делува, си прави по проектите и така натаму. Меѓутоа, денеска бев жив сведок на таа одредена ситуација за да слушнам објаснување за одреден документ, па јас, ете, ќе го замала мојот денешен гостин, нели, да ми го даде оригиналниот документ, да можам да го покажам на камерата, да го појавам, а потоа да го објасните причината, нели, начинот на побарување на документот и така натаму. Ако може само документот во оригинална верзија, благодарам. Ебе, не, нема дупликат. Добро, по мои сознанија, од Основниот кривичен суд, овој документ, ќе го има печат, немојте да мислите дека нема. Нема дупликат. Да. Нека задржете го кадарот, ќе ве молам режија. Овој документ некој се обидел да извади дупликат. Еден и единствен и е сериозен во однос на она што денеска го слушнав од легитимни адвокати во нивната струка и нивното значење или означување што може да представува ваквиот терк. Бидејќи јавно гласи и етички кодекс при Обединети нации, Бан Ки-мун, Олимписки комитет, по Олимписка повелба, бидејќи кога зборуваме кој почитува или не почитува Олимписка повелба, етички кодекс и така натаму, ќе го замолам мојот денешен гостин ова да го прочита и ако можете да ни го објасните. Благодарам. Благодарам. Се надевам Македонската јавност имаше прилика да го види. Добра. Значи во оригинална форма, еден документ, нема копии. Копии може да направите нели колку сакате. Оригиналот е еден, дупликат нема. И еден човек го примил како оригинал, значи. Лично на шалтер. Така. И така натака со потпис, целосно име и презиме. Добра. Тоа е побарано, значи од страна на нашиот полномошник. Добра. Адвокатска канцеларија и господин адвокат. Така. Со назнака ИТНО, добра, затоа што го имаме тоа право да побараме додека го објаснувате, да. Примено, значи еве го ИТНО. Да го се легитимира тоа ИТНО, сега од ќе биде зумирано. Само момент, токму така. Еве гледате ИТНО примено од архива и така натаму. До судија. Добра. Судија. Така. Врз основу на издадено соопштение на нивна на Основниот кривичен суд на веб страна која што имате прилика вие сите како национални медиуми новинари, за жал, нели, малкумина го толкува официјално, добро, комплетно она што било кажано од страна на јавното обвинителство и од страна на Основниот кривичен суд. Добро. Значи нити било кажано од лице неовластено и така натака изнесено, односно и пренесено во јавност.
Добро. Зошто го кажувам? Вие многу го кажавте. Се обративме на 16.5 и огромно јавно благодарам до институциите на системот, во случајот Основниот кривичен суд, кои со надлежниот судија, веднаш со нашата назнака итно, затоа што оваа писмена потврда за отпочната кривична поставка против овластени не е потребна заради остварување не на Александар Маленко права, сега сакав тоа да го кажам јавно. Добра. На нашиот властодавател, во согласно со Олимписка поелба, Закон за спорт на Република. Добра. Таа и таа во случајот Македонија и останатите така правни прописи кои ја уредуваат оваа област. А која област почитува? Новинари, македонска јавност, област спорт. Закон во име спорт, на спорт, во име на сите олимписки федерации, во име на единство, на спојување, значи, на нештата. Не е во лична комерцијална корист, како така што некои сакаат да си представат, како така што некои зборуваат. Добра. Не, нели, за себе го говорам во случајот. Дали како председател на МОК? Како добиени... веле председател на МОК? Како не знам што. Добиениот, значи, одговор? Одговор. Да го прочитаме. Веднаш беше документиран. Добра. Основен кривичен суд. КБР 884/24, истото така по барањето, истото по објавата на Основниот кривичен суд. Во делот во врската со барањето. До властодав, до мојот полномоќник, до нашиот така полномоќник, така и така натака предмет. Потврда во врска со барање, тоа што баравте. Добра. Во 16.5 за издавање писмено известување. Потврда. Добра. Преку полномоќник адвокат тој, како полномошник на засегната на страна Пливачка федерација на Сеена, нели, Македонија. Така. И незин председател. Во врска со вашето барање, примено во Основниот кривичен суд на ден 16.5, Основниот кривичен суд Скопје издава потврда со која потврдува дека дека пред Основниот кривичен суд е отпочната кривична постапка против овластените лица на Олимпискиот комитет на Северна Македонија, за жал, обвинетиот Даниел Димевски од Скопје и обвинетиот Сашо Поповски од Скопје, против кој е поднесен обвинителен предлог до Основниот кривичен суд Скопје, заведен под 29 КБР 884/24 од страна надлежен јавен обвинител од Основното јавно обвинителство. Судија тој, тој подпис, печат. Уште еднаш како го службените попрам, лица и овластените лица службени на Олимписки комитет на Македонија, обвинетиот Даниел Димевски и обвинетиот Сашо Поповски од Скопје. Па нели немаше ништо, господине Маленко? Јас јавно претходно и сум пишувал и сум кажувал и сум објавувал и сум тврдел дека до ова ќе дојде и дојде. И затоа ви репомнам, рековте, каде, јас викам, умре спортот. Заради лажните спортски вредности, лица кои го воделе, јас ви тврдев на 6.2, и односно пред 6.2 во редното, дека секое понатамошно давање на легитимитет на нелегално раководство, значи кривично дело. Сериозно. Ова е доказ. Ова нема обвинение, ме разбирате, има кривично правен прогон. Да. Извинете сега. Да. Вие денеска неколку пати, јас замолив. Јас слушам денеска со ова, да велат дека пресу може слободно да си даде оставка. Најдобро. Како најдобро би било, односно така беше затоа коментарот. Што, затоа 8.2 од владата и од така надлежниот така орган, така вие е имате документ од инспектор, записник и директор на агенција. Така е. Со полно легитимно право дека е нелегитимно собранието на 8. Се јас ви кажувам, ако е нелегитимно за државата која ја дава надлежноста. Добра. И па кажете ми сега, вие сте легитимен како субјект? Не. Не постоите. Вие може да викате или да пишувате во странство и они да ви веруваат зашто го користите тој службен мејл. Нели? Така е. И се повикувате на таки како меѓународни прописи, закони. Видите,
Дојдовме до позиција, немаме многу време. На државата. Така е. Немаме многу време. Дојдовме. Значи побарано известен агенцијата на 10.5. Ако нешто ви значи тоа. Ќе дојдеме. Еве да, ве прашувам за тоа. Да. А дојдовме до момент каде што најбезболно ќе биде за ново поглавје во спортот ако Данил Димевски утре излезе и во име на спорт вечерва и или вечерва или после емисијава. Каже дека си дава оставка од функцијата со целото раководство со назначување за да не ве вратам како било неговото назначување за да не трае емисијата уште 2 часа. Не, извинете, да. Тоа е за кога би имале дуел па да си кажете вие како било и што било, меѓутоа, што ако нема друг председател, да. Да. Што ако нема оставка од МОК во име на спорт, треба ли да очекуваме вонредно собрание и што може да се случи ако нема вонредно собрание, да појасните на јавноста. Нема проблем. Сега повелете со документ. Значи не, сакав да го напоменам ваше чекора што го напоменавте, дали нели или кој би бил следен чекор така. Или кој од тие два чекора ќе се да. Нема трет. Да. Еве сега. Нема трет. Јас да ве дополнам и да го прифатам вашето прашање, добра. Односно во кое што нели фактически има констатација дека се два пата. Едниот е како рековте мрак. Да. Не вие, јас себе. Добра. Мрак. Мрак значи непочитување на основни документи од официјални од институции и фактичка состојба од која нема назад. Добро. Само има разрешница. Добро. Е сега, разрешницата е во кривичен суд. И ќе има уште. Пред во емисијата ќе видите дека го кажам. Ќе има втор, трет, пети, седми. Ќе има втор, трет, пети, седми случаеви. Има Рамбо 1, 2, 3, 4, 5. Да, е сега зато реков. Излезот е врз основу на оригиналните документи, на почеток на емисијата е рековте кандидатурата. Да. И третото, официјално лекс легалис е тоа што не отпочна вонредното собрание. Па јас знам дека не почна. Е, браво. Имам снимено а све. Некој држел после два дена, како така наречено, годишно, редовно, изборно. Да. Ам како е тоа редовно кога на 28.12. го закажуваш на 27.10.2024. И ти текнало или да вшириш лаги со работни формулари, со станоци, формулари. Ви, да. Чи ти се, не сум надлежен, но ја само викам индиции добра. За кривични дела и манипулација. И тоа за тоа реков, понатак, има кривични пријави во МВР. Порака до ваши колеги, е сега, ако би имало вонредно собрание. Иницијата ја известивме, добра. Како иницијативен одбор, на 10.5. Ќе ве мола. Тоа реков, извинете, да, добра. На 10.5. Да. Има горе печат. Да погледнат, ова е за спортот важно, за спортските колеги, да, важен документ, 10.5. Сега ќе го видат и од близко. Колегата ќе го зумира овој документ. Известен е агенцијата. 10.5 горе стои од агенцијата. Така, ете со пенкало. Не, горе од десно има. Архивски број. И архивски број од агенцијата. 10.5. Еве да. За овој број збориме тука. Да. Добра. Зошто? Известивме согласно целокупната документација, затоа што таа е надлежен државен орган, така. Кој треба, нели, ја дава легитимноста на секој правен субјект со дејност спорт. Така. Односно, до областта на спортот. Значи, транспарентно, без никакви скриени намери, нели, или слично, сме дали излез врз основу на официјална документација, која неполни 7 дена е надополнета со фактот кој го зборував дека ќе се деси. И комплетно спротивно на сите меѓународни правила и прописи по кои се повикува Олимпискиот комитет, нелегалното раководство, а јас од денес официјално на сите ви кажам, не постои раководство на Олимписки комитет, постои веде раководство. Како ќе биде тоа примопредавање кое ќе се деси деновиве, оставам, нели, во име на спортот, да биде културно-спортски ферплей. Добра. Или ќе биде согласно активности кои се преземаат од надлежни институции во држава, кога некој не почитува закон, правила и прописи. Ова значи дека може да се очекува вонредно собрание. Исклучиво, да, исклучиво со ведера ководство кое ќе превземе обврска со изјава
за периодично од денес 16.5 до 27.10. Не може други. 27.10 мора да се деси комплетно легално изборно собрание со 4 годишен мандат. За да дојде до тоа, да немаме никакви меѓународни санкции и суспензии, добро, мора да подготвиме за што сме се обврзале години наназад и како држава. Не да организираме услови за редовно изборно. Редовно. Са ратификуван статут, категоризации, органи и тела и така на така, и така на така. Усогласување со Закон за спорт, Национална антидопинг агенција, вметната во Закон за спорт, надлежност при Олимписки комитет, како Национална антидопинг агенција и нормално стручни сертифицирани лица. Тоа е само дел од она што би... Го пробивме било... терминот, имам уште три работи. Добро, ке си тоа значи дека... фактура. Тоа значи дека... Извинете малку да се насмејам. Немојте така, пак ќе добивам... Одличен интерес дека сте. Да. Вашата спортска порака до колегите, ова значи дека ќе има координативна средба во однос на последно во кажано, исклучиво со изјава и сето тоа во поглед на документацијата која поседувате, добиена. Последната ситуација каде ни е спортот завршен и така натаму, добро, вашата порака за иднина и секашност за македонскиот спорт. Денес... Бидејќи имам две прашања за дискредитација, ќе ве замолам кратко да одговорите. За ова јас, вие може би сте прочитале и нормал цела македонска јавност, јас утринава пишав една многу коректна, објавив порака до сите своји колеги, пред цела македонска јавност, тоа е пишан збор, стојам позади тоа. Добро. Ама не во флоскули и декларативно. Обединување. Обединување значи до вистината, со вистината. Добра. Не е дали е, не е прашањето дали ќе биде Маленко веде председател. Добра. Прашањето е да, ќе биде заедно со вас. Зашто? Затоа што од едноставна причина. Затоа што кога ја водите битката, немате скриени намери, сте искрен и документите, фактите и пред институциите и пред меѓународните институции, пред сите вас колеги, сум ги направил, превзел до крај. А јас не можам Олимписки комитет да го носам дома, нити да го продадам, нити да бидам дел содружник со разноразни бизнис корпорации од комерцијални цели, со личен и интерес на штета на Македонскиот Олимписки комитет. Исклучиво програмата која била цел, добра, да биде сработена, а ќе биде сработена јавно, транспарентно, отчетно, заеднички, преку ВД раководство на Олимпискиот комитет, кој е понатака, повторно нагласив, е исклучиво партнер со државата од областта на спортот, со една единствена цел. Дигнитет, интегритет на Олимписки комитет, така, олимписко семејство, еднакво за сите. Сега, ако сте истрпеле толку дискредитации, ќе дозволите јас да ве дискредитирам на крајот од емисијата со две прашања. Никаков проблем. Да, знам дека ќе ги издржите многу лесно, барем во оваа емисија. Транспарентниот сајт на Македонски олимписки комитет 2020-2021 Олимписки игри во Токио. Како предпоследно прашање за оваа емисија, би сакал, бидејќи ова не го знае јавноста, јас еднаш го имам кажа на оваа емисија, кој видел, видел, кој чул, чул. Меѓутоа, ја го сметам како дискредитација за вашата големина, за потекот кој го имате направено. Добро. Или можда мене лошо ме информирале, поправете ме, или би сакал да ми објасните оваа ситуација, бидејќи јас немам чуено да го каже некој друг ова за вашиот потек, малтене од предходниот, бидејќи изменете составот на МОК од 2020-та собранието, кога се случи, па нели Олимписки игри Корона Токио, па 2021 и така натаму. Вашата акредитација за Токио, добро, на кого ја дадовте? Од кој побуди? И дали тогаш бевте голем за сите, вклучувајќи го и председателот тогашен на МОК, Даниел Димевски, веќе го зборам како бивши, а никогаш спомнато во јавност, добро, од сите инволвирани страни, и спортски колеги, големи шампиони и така натаму, на кого ја дадовте вашата акредитација за Токио? Од која побуди и за која причина? Тоа е едното, така? Да, ова е првата дискредитација, добро, од мене кон вас. Имам три. Две. Три минути. А, да, добро. Повелете, извинете. Благодарам, не. Најмалку од се, вие дека сте ме дискредитирале. Добро.
тоа саркастично. Не е нам напротив, велам најмалку нити некогаш. Благодарам за ова можност да кажам. На собранието на кое отидов како председател на Пливачка федерација, добро ме пратите, председател на Пливачка федерација, 2021 месец јуни. Добра. По спортскиот центар Јане Сандански, нели, во кој содружник фирма и концесионер, нели, се повеќе лица добра. И правни субјекти, кои го имаат дадено на Олимписки комитет под концесија со договор. Па добро, да врти парата, нели, зато, во ред, добро. Е, внимателно е, не сум многу долг, иако би требало добра. Да зборувам. И тешко да, нели, човек слуша, ама мораме се слушаме. Значи, излегов јавно, како делегат, представи на Пливачка федерација, пред сите, тоа е она фамозно собрание на кое го имате вториот статут сега. Добро. Тоа ја добро. Се гласа вториот статут. Од дели 2019-2021. Добро. Затоа вие добро рековте, некои делегати биле, некои не биле и така на така. Да. Интересно, добро. И каде што фамозниот спортско арбитражен суд како беше се формира? Да. Да, се формира во рамките на Олимпискиот комитет со двајца судии таму, не знам што се. Добро. Нели, знам, суспендирани се официјално документи, така има државата и се представуваат председател, подпредседател, спортско арбитражен суд или не знам што, ама седеат баш така фино облечени како ковбојци индијанци, што не при, што не прилега на спорт. Акредитацијата за Токио. И излегов јавно и реков на говорницата колку што бев запознат. Добро. Председницата. Добро. Дека сегашниот медалист Дејан Георгиевски. Дејан Георгиевски, нашиот македонец во таеквондо, сребрен, добро. Сребрен во на Олимписките игри во Токио. Добро. Со неговата екипа, тим, стручен штаб, така. Федерација имаат проблем со неговиот физиотерапевт или спаринг партнер, значи им фали уште една акредитација. Добро. Како би биле нормално комплетни. Комплетна како екипа потребно за нашиот врвен спортист, олимпиец, сега веќе нели заслужен олимпиец и так. Така на така врвен спортист. Добро. Par excellence. Добро. Би било добро да замине, но нема акредитација. Јас како председател во случајот ние нашето пливање или мојата матичен спорт имаше двајца учесници и еден тренер. Добро. Јас излегов јавно и реков мојата акредитација, моето место го отстапувам на тимот на Дејан Георгиевски за да може да биде комплетен и се посвети комплетно професионално и ни донесе, дај Боже, медал. И донесе медал. Јас од кого бев разбран се заблагодарија. Се спуштив и си заминав, затоа што немаше потреба. Тогаш беше добар Александар Маленко за тоа раководство на МОБ, значи. Да присуствувам и сум посебно ми е драго затоа што нели се врати нашиот олимписки. Драго ми е за медалот, не ми е драго, не ми е драго што никој не го споменал ова досега, вклучувајќи и таеквондо федерација, нити македонскиот олимписки комитет, нити председателот Данијел Димевски, срам да ви е за ова. Меѓутоа во ред. Поранешен идеме, председател. Да, поранешен председател. Со последното дискредитација, последно за оваа емисија. Добро. Кога сме кај дискредитациите, овдека во оваа емисија, јавно во пом погодок, од десната страна Владимир Богоевски, од мојата лева страна почесниот председател Васил Тупурковски. Добро. Се обиде да ве дискредитира, му дадов една до две, три минути да ми каже кое е, што е, како е Маленко и сакаше да ве дискредитира во потоа не сакаше да, нели, позади камерата го прашав, да ве седнеме во емисија, па дискредитирајте се кое што е, сакаше, нели. Фер шанса да му се обратите. Една минута ве молам, по 30 секунди. И за почесниот председател, и за Владимир Богоевски. Старт. Старт. Вие им дадовте 3 минути, еве ја една минута. Да, па да ви дискредитирам. Со целосна почит кон почитуваниот доктор професор професор доктор Васил Тупурковски, веќе пензионер, нашиот доживотен почесен председател. Му посакуваме да закрепи. Пред се јас му посакувам да закрепи. Здравствено, благодарам. И вие, од операцијата која имаше пред неколку денови. На колкот. На колкот. Јас са можам јавно да ветам за господинот Тупурковски дека
кога е доживотен почесен председател со одземен право на глас како самостоен делегат последниве неколку години. Добро. Од поранешното раководство на МОК. Свесно, јас лично се обврзувам дека при добро здравје, нели психофизичко негово, веднаш пред се на таа свечена седница ќе го добие правото на глас од своите колеги делегати, ќе го побара истото, затоа што е тоа навистина голем срам за нашата држава Македонија, затоа што човекот е се уште жив. Добра. Да не му давате глас на доживотен почесен председател, малку е, знаете, не е диктаторски, тоа е тотално спуштање на нивото. Ова значи дека се уште сте тука за него. Ќе скратам тука. За господинот Владимир Богоевски. Добра. Поранешен врвен од Бојкар. Добра. Во една поранешна земја Југославија во која сме биле. Добра. Му посакувам убави пензионерски денови. Се надевам дека нема никакви дополнителни психофизички здравствени проблеми. Добра. Доколку нешто има потреба, секогаш ќе му помагам онолку колку можам. Да се спуштам на ниво на дискредитации со клевети, лаги и лажни документации. Нема да ја срамам оваа емисија, телевизија, нема да ја да дозволам македонската јавност да слуша такви клевети од моја страна на ниво како што некој ги искажувал. Доколку има потреба од терапија, сум спремен да помогнам, да платам за човекот да биде психофизички здрав во своите пензионерски денови надвор од Олимпискиот комитет. Нормално, доколку има потреба од било какви дополнителни финанси за него, нели, да си работи во приватна фирма, тоа е негово право, како на секој човек, нели, понатака да работи надворот Олимпискиот комитет, согласно закон, согласно правила, 16 години, без никаков еден и единствен донесен критериум во Олимпиското семејство. Благодарам на гостувањето. Благодарам и на вас. Благодарам. Поздрав и до македонската јавност. Почитувани гледачи, тоа беше ова 70-та емисија, 9-та сезона. Се надевам дека многу луѓе видоа, слушна и се надевам дека, нели, можда и после емисијата ќе ја видиме јавно оставката на Даниел Димевски. Се гледаме во понеделник со нова емисија. Довидување.